спортскиот центар Борис Трајковски во општина Карпош. Во состав на спортскиот центар Борис Трајковски се наоѓа мултифункционалната спортска сала, која е репрезентативен спортски објект на Македонија. Повеќе наменската сала се користи и за културни манифестации. Во самиот комплекс се наоѓа и мала спортска сала која се користи за тренинзи и за рекреација. Центарот располага и со ексклузивен фитнес и аеробик центар. Како дел од фитнес центарот се и повеќе сауни за релаксација на спортистите. Центарот располага и со пинг-понг клуб, кој е достапен за сите посетители, а истиот е дополнет со студио за масажа. Во самиот комплекс се наоѓа и куглана, подготвена по светски стандарди од Меѓународната кугларска федерација СОБАР. Во овој објект на располагање на сите граѓани се и тренинзи по уметничко лизгање. Лизгалиштето е достапно и за рекреативно лизгање. Атрактивна содржина и е картинг центарот кој има рекреативен карактер и располага со 8 картинзи кои се од брендот Honda, а безбедносната опрема е од брендот Sparco. Во рамките на спортскиот центар се наоѓа и семејниот центар. Во состав на спортскиот центар е базенот Карпош. Како дел од спортскиот комплекс е и рекреативниот центар кој нуди најразлични содржини: аеробик, пилатес, фитнес, сауна, карпа за качување и сала за ритмичка гимнастика. Аквапаркот изграден е во 2013 година на 12.000 метри квадратни и располага со најмодерни реквизити и содржини. Има 10 тобогани, базен за деца, базен со бранови, мрзлива река, административна зграда со ресторан, 3 кафе барови со облекувални и прва помош. Спортско-рекреативен центар Матка, кајак стаза. Патеката на Матка има доживеано неколку промени. Изградена на почетокот на 1970 година. Во 1975 се има одржано светското првенство. Потоа имаше мала реконструкција на патеката за во 1999 да добиеме и организација на светски куп за сениори во слалом, но за жал не беше одземен поради случувањата на Косово. Токму во 1999 се направи една реконструкција на патеката, пошто сега таа важи за една од потешките патеки во Европа, нормално кога предвид се земаат природните патеки. Матка е место, односно патека, која долги години се користи за надпревари од висок ранг, како например светското првенство во 1975-та, европското првенство во 2004-та и 46-ти интернационален и линденски кајак слалом, на кој настапуваат голем број на надпреварувачи. Европското првенство за јуниори и сениори до 23 години донесе поголема популаризација на кајакот во државата. Кајакарската федерација на Македонија ги бележи своите почетоци во 1934-та, а за прв пат е формирана во 1947-та, кога се формирани и првите клубови за диви и мирни води. Yeah.